Дали најде решение со цветењата? Или ме киднапираш? А зошто да направам такво нешто според тебе? Не знам, ти кажи ми. Да не сакаш да те киднапирам? Ејлул? Не исчезнав. Бркам работа за твојата веридба. Ете се мачиме, знаеш, со мојот ортак. Чекај, смири се. Да, најдов лента во боја која ја сакаш ти. Нели рече виолетова? Ало? Ало, Ејлул? Ало, се губиш. Ејлул? Ало? Ало, Ејлул? Ејлул, ме слушаш? Ало? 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 Ало, Ејлул, цветињата се готови, не грижи се, во ред, само ке се аранжираат и толку, смири се. Немој да паничиш, во ред, не грижи се, се е под контрола. Прекрасно. Не ти реков тебе. Ало? Ало, Ејлул? Ало? Ало, Ејлул, се губиш, ало? Уф. Кога никој ке кажеше се губиш, мислев дека лаже, ама точно било ова. Тука нема мрежа. Ама ако се јави пак? Нема да те добие. Колку смирено го кажуваш тоа? Бидејќи од паника никој нема да има корист, нели? Добро, тогаш морам подитно да ја сликам оваа гледка. Подобро види се да ја гледаш со голо око. Види, на пролет местото се полни со пеперутки. Целата долина. Нели нема да ги набереме тие цветиња долу? Секако дека не. Тие се загрозен вид на цвеќиње. Добро, а дали имаме шанси да се симнеме долу и да ги видиме од блиску? Кога бев дете, татко ми покаже една тајна патека до таму. Може би и ти мене ке ми покажеш. Може би ако ветиш дека нема да ги кинеш. Ветувам, ти ветувам. Добро. Каде? Нели реков ветувам, ти ветив, каде одиш? А јас реков може би. Доцни ме. Уште само да кажеше каде одиме. Ке видиш таму. Уф бе. Брате, Берк нема да дојде годинава. Нека не доаѓа, не можам да ги трпам нивните каприци, нивните караници, само се расправаат. Го нарушуваат мирот на сите на островов, да знаеш. Така е. Не ми треба... Опа! Ке паднеше? А што ти е тебе, гајле, дали ќе паднам или не? Ќе умрам тука без да озборувам некога. Аман бе. Само што ќе го кажеше крајот. Што е? Нели малите места беа казан за озборување? Ти си дошол на погрешно место, Ѓоргем Душо. Ако сакаш озборување, оди во кафана на плоштадот. Таму има доста материјал. Бе, оттаму доаѓам. Се собрале сите голтари и играат окей. Господи Боже, значи денес не им се озборувала? Значи да. Знаеш што? Дај ми нешто од старите, ајде зборувај. Има кај тебе такви приказни. Материјална измама, љубов, страдање, интриги, носење ист фустан или слично. Ајде, доближи се, зборувај. Нема аир од мене. Јас дори не се сеќавам што носев и што јаде вчера. Не се. Ајде, со среќа во новите паѓења. Пријатно дете, ама без визија. Овде е многу убаво. Не ми се верува. Никогаш во мојот живот не сум видела толку убав стакленик. Погледни ова убавина. Со лесно, чичко Булент. Појраш, добре дојде, синко.
Добро ве најдов. И ти добре дојде, Кирко. Добро ве најдов, ви благодарам. Имаме работа со тебе, Чичко Булент. Нели ние имавме еден стар објект покрај морето. Сега него го претвараме во хотел. Утре ќе имаме една церемонија. Поради тоа дојдовме да земеме цвеќиња од тебе. Повелете. Погледни ова убавина. Не ми се верува. Местово буквално е цветен рај, прекрасно. Конечно ќе можам да го украсам дворот како што сака Ейлул. Погледни ги. Да ви покажам, мене ми требаат 100 од овој дизајн. Видете од овој. Јас од дизајн многу не се разбирам. Јас ќе ви дадам цвеќиња, вие правете што сакате. Добро, тогаш вака да направиме. Ако имате јаже, ножици и хартија, донесете ни и ние сами ќе ги аранжираме, нели? Тука некаде се. Добро. Ќе биде многу тешко, ама двајцата ќе завршиме побрзо. Мене не ме мешај, јас не се разбирам од тие нежни работи. Ама види, не е ништо, дивите шимширки со стапчиња од цимет. Заборави ги стапчињата од цимет, не растат тука. Ги елиминиравме, тоа отиде, ама не може без живи Дивите шимширки. шимширики растат само од зимно време. Дај да видам. Земи. Што? Јас не можам сама да го направам ова. Појрас, али Оздјур, не смееш така да ми свртиш грб и да одиш, чекај ме, каде одиш? До утре треба да направиме 100 букети, каде одиш? Ти клетва ли си за мене? Застани, Појрас, застани, каде одиш? Види, тука не можеш да најдеш шимширки. Ама овие ги има, гипсофила. Ке ти помогнат. Ти навистина си прекрасен човек. Значи, сакав да кажам, ти си прекрасен ортак кој наоѓа практични решенија. Уште не завршив. Не заврши. Каде? Што има друго? Кажи каде одиме? Еве ти еукалиптус на место цимет. Секако ако сакаш. Како да не сакам, многу се убави. Дојди, треба да ја видиш и шумата. Што? Види, сите овие овде се цветови на див лук. Сега им е време за цветање. Ако сакаш, можеш да ги искористиш. Лук рече, што ќе правиме, ќе ги бркаме муштериите, не се глупирај. Цветот од дивиот лук не мириса, градска девојко. Пробај ако сакаш. Во право си бил. А ти откаде знаеш толку информации за билките? Студирав наука за почвата. Освен тоа, сакам да ги гледам и наблюдувам живите суштества. Кога велам живи, не мислам на луѓето. Растенија, птици. Например, слушај. Тоа е специфична птица. Конопларче. Обично живеат на места кај што има многу пчели. Ја слушаш, нели? Rengarenk ormanlardan elimden tutup da yürüdün yanımda. Hiç mi hiç olmazlardan bir hikaye yarattın uyuyup yanımda. Ben de bilmezdim renkleri. Ya görmeseydim seni. Ben de sevmezdim kendimi. Hiç görmeseydim Добро е. şimdi ellerim Јас да одам малку кај Чичко Булент. Да прашам дали ги има тие што ни фалат.
Види, има и шишарки. Земи ако ти требаат. İsterim bir tek seni isterim tam zamanı son yeri tutup seni öpmeyi. Островките колачи на Мелиса. О, благодарам. Знаеш како би се продавале овие во Истанбул? Појраз не успеавме да го убедиме да излезе од островот. Барем Мелиса да ја убедиме. Нема аири од неа. Мислев нема долго да останеш. Мајка ми многу инсистираше, не можев да ја одбијам. Зедов годишен одмор и ќе останам неколку недели. Добро си направил, сите копнееме по тебе. Исто. Му се јави фина појраз заедно да седиме, ама не ми се јави. Тој има работа преку глава. Утрово ќе одеше во банка за кредит. И имале некоја веритба или некој приемли во хотелот. Ете, трчаат со Хазија. Од каде се познаваат со Хазиран? Се запознале кога таа дошла на островот. Нели појраз има еден објект покрај морето. Аха. Едниот ортак била таа. О, убава случајност. Така. А брате, Хазиран, каков човек е? Јас само еднаш имам видено и не знам каква е. Била бизнис инженер и изгледа работела во странство. Работела во странство и после дошла на островот и отворила хотел, така ли? Што ја знам, мене ми е малку чудно тоа. Па имала потреба од пари. Зошто е тоа чудно? Значи велиш звездите се наредија една по друга. Како и да е, не е моја работа. Сигурно појраз има некаков план. Тој нема доверба во секого, знаеш и ти. Бога ми мора да ја верува. Ситуацијата е сериозна, Хакан. Ако не ги врати тие пари, од нивите со масленки, куќата, земјиштето, секи изгуби. Се надевам неговата доверба нема да е залудна, да не добие удари од Хазиран за тоа. Повелете. Колку маси ви требаат? Добро, имаме доволно од овие. Да додадеме и од ова. Може вака, да. Добро. Ова не одговара воопшто. Всушност добро изгледаше. Гледај, нема врска со сликата. Ти ќе продолжиш така да седиш или ќе ми помогнеш? Ако не ми помогнеш, целиот викенд ќе го поминеме овде, да знаеш. Ама јас ти кажав дека не се разбирам од овие работи. Не ти верувам. Човек кој толку многу ги сака растенијата и птиците мора да ја знае и оваа нежна работа. Гледај ме мене, следи ме. Ајде. Отворија хартијата, ајде отвори ја да ти донесам цвеќе. Çift gökkuşağı çıkar Sen yağmurda gülünce Yaz erken gelir Buzullar erir Sen bana yürüyünce Sonra yazmayınca Harflerim metallik Yan yatar kelimeler Cümleler devrik Susar bütün müzik Artık anla Bensiz olur ama Sensiz olmaz asla Çift gökkuşağı çıkar Sen yağmurda gülünce Yaz erken gelir Buzullar erir Sen bana yürüyünce Мама, не требаше да кажеш јас ќе ги сошијам завесите на хотелот. Ете, нема да ги завршиш на време. Ако треба цела ноќ ќе работам и ќе ги завршам. Има многу трошоци. Сега и за завеси ли да дава пари девојката? Готик сум јас, готик. Зарам готик знае да пегла? Зошто? Вампирите со непеглани пелерини ли шетале, господјице Нехир? Ако имате теми за озборување, тука сум. Не разбрав? Дете, велам озборување. Ајде, раскажете ми нешто одвратно. Јас сега не знам како. Се мислам дали да му ја кажеме измамата на Чичко седат на надпреварот со Дини. Не, тоа беше недоразбирање. Можно ли е такво нешто да не грешиме душа со Грешиме, човекот? да грешиме душа. Ајде да пеглаш, брзо, брзо. Седи, овде седи. Извини, Селма мила, ама ти со таа твоја добрина изгледа нема долго да живееш. Раскажи ми, дете. Тој Чичко седат на надпреварот за најголеми Дини и примерење на неговата Диња зема од друга Диња и... А молчи, добро. Доста седат па седат, боже. Каде оди змијава? Кој беше? Идил. Многу сладка девојка. А секако толку е сладка што ја ограбила цвеќарницата за да ја се одмазди на Хазиран. Благодарам, Ѓоркјан, Бога ме ти благодарам.
Јас толку години се трудам на сите да им докажам дека идела змија, ама никој не ми верува. Никој. Срамота, Нехир. Нели таму е љубоморна на појраз? Каква љубомора? Збеснува, збеснува. Раскажи ми малку, готик дете. Со лесно. Благодарам, Идил, ти требаше нешто? А не, бев малку кај теткалие. Инфузијата ја контролирав. Ете сега се враќам И дома. јас сега затварам и одам кај неа. Како оди, Мелиса? Добро е? Поздрав, Идил. Вчера се запознав со ортачката на појраз. Хазиран. Ти нели не ја заборави мојата нарачка? Како можам да заборавам? Во ред, одлично. Нема цвеќиња, барем да има аперитив. Јас можам некако да се снајдам, мене ме знаеш. Ко знаеш што ќе прави Хазиран? И тие средиле работа. Како мислиш средиле? Појраз, знаеше некој стакленик, таму отишле. Вечер ќе останеле таму, поради тоа ми се јави и рече да останам со баба му. Што ќе правеле цела ноќ таму? Не знам. Знаеш ли каде е тој стакленик? Не знам. Се гледаме. Се гледаме. Што се смееш, има нешто смешно? Напротив, многу е тажно. Да знаеш каде е стакленикот, дали ќе одиш трчајки, Идил? Очигледно Хазиран дошла како бура на овој остров. Откажи се веќе, Идил. Зошто да се откажам? Појраз нема да те сака. Невозвратената љубов боли, нели е така? И мене многу ме болеше, ама успеав да го преболам тоа. И ти ќе го преболиш. Не е невозвратена, разбра. Појраз многу ме цени. 100 пати ми го кажал тоа. Те гледа како пријателка. Не ме гледа. Идил, слушај, ако сакаш, се може да биде поинаку. Јас сум задоволна од мојот живот, Хакан. Не сакам ништо да променам. Добра ноќ. А во меѓу време многу да ја поздравиш мајка ти, многу ја бараме. Новата чистачка никако не може да ја го зафати местото на тетка Фатма. Колку е тивко овде, ама јас не сум неспокојна воопшто, тоа е чудно. Затоа ли ја сакаш градската сообраќајна бучава, бидејќи тишината те прави неспокојна? Нели не забораваш ништо што ти кажав досега? Ти кажав дека не се однесува само на тебе. Имам добра меморија. Знам, да, дека не се однесува на мене. Како дете, кога мајка ми ќе му се налутеше на татко ми, ама кога многу ќе се налутеше, таа само молчеше. Тогаш сваќав дека ситуацијата е страшна. Го молев Бога, те молам, некој да прозбори, да не молчат, изгледа. Затоа стекнав навика толку да зборувам. Според мене, ако луѓето зборуваат, тогаш нема проблем. Понекогаш човек наоѓа спокој во тишината. Не знам, може би се такви тие што не ги познавам. Какви беа татко ти и мајка ти? Значи со викање ли се кара или како мајка ми, така со молчење? Не се сеќавам. Мајка ми многу рано ја изгубив. Се извинувам. Не знаев. Ако не е проблем, Што мислиш, добро е ова? многу е добро. И ти сега ги знаеш имињата на сите растенија и сите птици, така? Повеќето. Многу од нив ги научив од слики. Во живо ги видов само тие на островот. Значи никогаш не си излегол од островот. Така може да се каже. Не си бил во Истанбул. Гледам дека и ти си запамтила се што ти кажав. И моето не се однесува само на тебе. Јас велев дека никогаш не би можела да живеам на островот, никогаш нема да дојдам, ама тука сум. Животот ги тера луѓето да ги прават работите кои не ги сакаат. Мене не може да ме натера. Многу си самоуверен. Многу сум самоуверен. Дури ни животот не може да ме натера да правам работи кои не ги сакам.
Може 5 минути пауза? Од тука звездите изгледаат и предалеку и многу блиску. Гледајте ме добро, звезди. Дојдов тука за да постигнам успех и нема да си заминам без да успеам. Хазиран? Хазиран? Сега тоа треба да го земеш, дај ми едно таму, дај ми... Смирено, готови се букетите. Секогаш кога ќе ги отворам очите покрај тебе, ме чека некое чудо. Прво платформата, сега букетите. Само ако не побрзаме, да стигнеме во хотелот, сите овие чуда ќе овенат, да знаеш. Колку е часот? Требаше да се најдеме со Илул во сладкарницата. Чекай, смири Брзо се, собери го толку се ова, измачи, ајде. застани. Добро, побрзо, ајде. Не толку бавно. Ајде. Мамо, си подранила? Види, нели колку се убави улиците? Овие автентични куќи ги има насекаде. Како си? Добро, добро. Камо јас да можам да одам на одмор. Ама толку длабоко сум во долгови што не можам ни да дишам. Не се. Ти како си? Како е тамо? Многу е жешко, ете. И јас не излегувам многу од хотелот. Вчера ти се јавив, беше недостапна. После не ми се пријави. Тука нема доволно мрежа, заради тоа сум недостапна. Се случи нешто? Не ти кажа Ѓоркем. Што? Беше ли на пазар? Сега многу е жешко, приквечер ќе одам. Добро, ама има убав пазар, се има. Дали е барем ефтино? Турски ли зборуваат овие? Мамо, нема да ти се верува. Како цела Турција да е дојдена на грчките острови да одмара. Рече дали ти кажа Ѓоркем, што требаше да ми каже, може подоцна да зборуваме бидејќи јас малку брзам. Не се, ќе зборуваме подоцна. Очигледно дека одиш некаде. Ајде. После ќе зборуваме, бај-бај. Што се случи? Зошто си вака намортена? Што се случува? Чекај, полека. Душичке, рековме на тортата да ги има нашите фигури со Адар. Гледај. Само гледај. Ова личи на мене. Малку личи, ете. Срам да ти. Јас не сум уметник, сладкар сум. Ете, има веги, има очи, има вел, што уште? Слушај, и онака во дворот, во таа романтична атмосфера, по тоа нежно осветлување, никој нема да ги анализира. Ај, дебела ме направила. Не, значи во право е. Зошто не ја направи малку послаба? Која е ова, ама? Види, во суштина е добра девојка, само има стрес пред бракот, тоа е се. Сигурно е така. Облечи црна мајца, Адар. Љубов, сива или црна, каква разлика има? Така ли? Тогаш каква разлика има дали се жениш со мене или со некоја друга, Адар? Ама ете сум ги помешал кога сум го пакувал куферот, ете сум сгрешил. Што? Зошто толку ги преувеличуваш работите, Илул? Зошто толку преувеличуваш? Се караат ли? Јас ли? Што се случува? Господинот донел погрешно дело за веритба, сега вика на мене. Ама ти прва почна, бе! Јас ли? Застанете, без напнатост, застанете, смирете се. И онака сме доволно напнати. Нека се заврши пред да почне да му се сневиди, бе. Ти доликуваат ли такви зборови, синко, жите Господ? Значи сега е многу жешко и изгледа затоа сте малку нервозни. Дојди со мене, моје дуќане, онде. Дојди да ти дадам вода. Здивнете малку. Брзо да се извиниш. Не се извинувам. Не се извинувам.
Појраз, јас сега одам по Ейлул, а ти оди по Адар. Зборувај со него, нека и се извини во ред. Да се извини. Дали пред малку ја гледавме истата расправија? Појраз не се противи, прави како што ти велам. Јас не се мешам. Не сум човек за такви работи. Ти можеш само да рушиш ѕидови, да цепиш дрва, нели ти си човек за такви работи? Бато, што се случува? Ейлул, мила. Ајде, тие се сакат и се караат, а ти и Хазиран, за што се расправате? Не знам ни јас. Бара да се однесувам како друг човек, ама јас сум ваков. Не можам да се променам. Заврши. Заврши веќе. Што можеме да правиме? Ейлул, мила, како може да заврши? Вие секакви караници сте имале. Ова беше само разменување на мисли. Мене сега итно ми треба спа. Ама душа тука нема спа. Носи ја на фризер. Мелтем да ја негува малку, бога ми сече и помине. Одлична идеја. Ајде, дојди да одиме на фризер. Ајде, дојди ке се расположиш. Дојдел да го собереме? А после те молам секако. една пунџа горе. Те молам. Во ред, душа. Здраво, а Ирлија работа? Добре дојдовте. Гледај, види ми ги рацете како ми треперат, ми треба маникир. Спреми веднаш, Керко, ајде повелете. Поздрав. Ейлул, мила, види Ейлул, потруди се да го разбереш Адар. Се ближи најсреќниот ден од твојот живот. Во ред, сигурно и тој е под стрес, немој. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Како да правиме? Ете, направете нешто секојдневно. Секако. Види, душо моја, како може да заврши една долгогодишна врска од само една караница, нели е така, Идил? Значи да, јас ако вложам труд во нешто, никогаш не се откажувам од него. Ете, слушаш? Нивната беше многу голема љубов. Адар полни 2 години трчаше по Ейлул. На сите билборди на Истанбул напиша Ейлул, омажи се за мене. Ама тој ме посрамоти пред сите. Душо моја, ке се извини, ке се смирите, немој така, не тагувај, ајде те молам. Прво нека се извини, после ке размислам дали ќе му простам. Каму и јас да живеев како тебе. Во спокој покрај море. Совршено е. Всушност не е нешто тешко. Ако сакаш, можеш и ти. Со Ейлул ли? Јас и велам да имаме мирен живот покрај морето, а таа врие од нервоза. Ама не бе, пријателе, јас... Мене ми е јасно, навистина. Мојот живот ќе помине во метежот на Истанбул, слушајќи ја госпоѓа Ейлул како ме кара што не сум го земало делото што го сака. Бога ми така е, да. Да беше ти што ќе правеше? Мислам, дали ќе одеше да се извиниш, да го прифатиш таквиот живот до крај или ќе свртеше грб и ќе си заминеше? Јас не сум ти, не можам ништо да кажам. Абе, за секунда стави се на моје место. Не останувам таму каде што мојата слобода е ограничена. Бога ми, нема да ме одбиеш, ке дојдеш на веридбата, девојко со бисери. Добро. На веридба секако, ако му одсакам дојде да се извини. Не грижи се, не би сакал да пропушти жена како тебе. Ќе се извини. Дај Боже. Се гледаме. Ајде се гледаме. Нели е ова малку претерано според вас, а? Не, јас мислам дека е добро. Душичке, јас одам во пансион. Ти благодарам за маникирот, малку се смириш. Душо, ако се јави Адара, сигурно ќе се јави, известиме, добро? Дај Боже. Ајде те батнувам, чао. Уф, ова ме чеша. Ало? Молам, Во хотелот си до тебе, Адар? покрај морето е. Разговаравме малку. Супер, тогаш во ред. Штом сте разговарале, значи нема проблем. Во ред, еве доаѓам и јас. Ајде.
Мелиса? Дојди. Ке пливам малку и ке се вратам во сладкарницата. Ама сакам нешто да разговарам со тебе. Дојди да дојди. Вие со Алпер сте другари од детство, така ли? На островот сите се другари од детство. Ти најдобро го познаваш. Да одам да пливам. Чекај. Види, Алпер, дали е човек кој гради ѕидови околу себе? Какви ѕидови? Тој е обичен човек. Не знам како да има трауми од детството. Кога некој ќе му приде, ненајдено ми се чини дека бега што подалеку. Барем јас така мислам. Каква траума? Мајка му го израсна како принц. Кажи побрзо што сакаш да ми кажеш и да одам да се разладам малку во морава. Види, наеднаш го промени однесувањето кон мене. Само ме интересира причината за тоа. Може би така сакал. А јас од каде да знам? Прашајте го него лично, бе. Ми ставила 100 шноли, излези бе. Ете. Излези, немој. Немој да си кажал збор за мојата коса во ред, не се смеј. Во ред, мене ми одговара. Сакаш да ти покажам нешто, нема да ти се верува. Да не е готова кујната? Каква кујна? Дојди да видиш. Гледај. Што да гледам? Како што да гледаш? Заврши поправката на кровот, не гледаш? Ова беше најголемата работа. Останатите работи се многу лесни. Како мислиш, сега поправките завршија и толку ни остана до отварањето на хотелот, така? Слушај, барем дозволи ми да го овековечиме овој миг во ред, те молам, ајде те молам. Ејлул ме бара. Ало, Ејлул? Раскажи ми, со каков гест ти се извини? Сериозно сака да раскинете? Но појраз разговараше со него. Во ред, Ејлул. Во ред, затвори сега, а после ќе зборуваме. Ајде се гледаме. Ти му препорача на Адар да раскинат? Кој? Не, никако. Јас не му препорачав. Никогаш не се мешам во туѓи животи. Што му рече? Тогаш кажи ми и мене и јас да знам. Реков каде што нема слобода, мене ме нема, добро? Како да си му рекол да раскине, нема никаква разлика, исто е. Не е исто воопшто. Ти буквално си го разгорил огнот. Пак не можеме да се разбереме. Пак не ќе можеме да се разбереме, затоа да прекинеме со ова. Не смееш никаде да одиш. Јас ќе го кажам последниот збор. Кој сака да го види моето ремек дело? Го! Не завршивме со тебе. Неодлучен сум само за една работа. Дали да биде во османлиски стил или да биде рустика? Поради тебе нема да ја имаме првата организација, бидејќи ги раздели верениците. Сега тоа ли е нашата мака? Тоа ни е единствената мака? Парите добиени од церемонијата. Тоа момче ќе се ожени со жена што не ја А ти сака. од каде знаеш дека не ја сака? Знам, затоа што да се сака немаше да раскинат. Толку едноставно. Освен тоа, вистински да се сака, немаше да се кара дали тортата ќе биде ваква или таква и цвеќињата од веридбата какви да бидат. Само сакам да бидам со тебе. Ке кажеа така и готово. Уште не се договоривме, Душо, османлиски или рустика?
градат зидови меѓу нас, ама јас не сум градежен работник. Тогаш нека најде некој да ги сруши тие зидови, после нека биде среќен со неа. Што да правам? Што ми е гајле? Не и се јавив на мајка ми. Не и се јавувај. Па разговараме, после ќе и се јавиш. Рече му кажав нешто на Ѓорке, мама не ја разбрав. Ти знаеш нешто? Не. Знам. Значи, напишале многу лоши вести за ревијата. Зборуваа за тоа. Ете толку. Аха. Сега да и се јавам и да и кажам не грижи се, мамо, и онака нема да ме послуша. Јас сум последната личност на светот што ќе ја слуша, ете. Ѓоркем ќе ја смири, ти немој да се грижиш. Со парите од организацијата ќе ја платев првата рата од долгот на мајка ми. Вака ништо не ќе можам да платам. Појрас не ќе може да го плаќа кредитот, а јас ќе морам да ја продадам куќата од татко ми. Бареа Зенеп, предомислија да ја продаде куќата, немој да заборавиш. Ов Бириджи, ќе ме прегази ли овој товар? Не, нема да те прегази. Ти си многу храбар човек, претрпа се во животот. Значи, не се сруши ниту после тој настан. Се срушив. Ама продолжив да одам. Не е исто. Значи сега сум толку гневна на Појрас што не можам да ти опишам. Слушај, јас не му се лутам. Да беше друг на негово место ќе трпеше се заради парите што ќе ги добие од церемонијата. Ама Појрас искрено постапил. Кажал се што му лежало на душата. Да, искрен е. Дури е премногу искрен. Вистината ти ја плеска во лице како шлаканица. Изгора на се, тоа го кажува на најсуров начин. Нема нијанси кај него, нема сиво. Или е црно или бело. Понекогаш има таков поглед, такво нешто кажува што... Како да... Што е? Бато ми напишал порака. Што вели? Те мислам. Ти што ќе кажеш? Ништо. Не гори кај него. Сигурно спие. И јас да одам полека. Не. Не спие. Предпоставував дека уште работиш. Ја поправам музичката кутија. Нели рече дека не се сакаат? Но грешиш. Ейлул многу го сака Адар. Ейлул кога била дете, татко и ја напуштил мајка и. Се плаши и Адар да не ја напушти. Добро, и сега затоа ли толку го напаѓа детето? Да. Токму поради тоа го напаѓа. Ако некој ден во иднина се откаже од неа, таа го тера сега да се откаже. Зошто тоа не му го кажува директно на Адар? Бидејќи кога сакаш некого, сакаш да те разбере пред ти да му кажеш било што. Не дојдов да го кажам последниот збор, само сакав да знаеш. Хазиран, кажи му на твојот неподнослив другар. Пијаното може да остане. Со лесно.
Добро утро, Зорба, како си? Добро утро. Не се вознемирувај, ќе седам малку кај тетка Алија и ќе си одам. А ти што ќе правиш кај баба ми? Ќе читам книга. Тетка Алија? Од кај ти текна на тоа? Истражував малку. Некои велат дека луѓето во кома не слушаат како нас. Ако и прочитам книга на тетка Алија, таа ќе има причина да го чека утрешниот ден. После Илул ќе однесам на траект, до тогаш имам време, ти среди ги работите во хотелот, а јас ќе останам со тетка Алија. Во ред. Книгава ја прочитав пред долго време. И јас сум заборавила многу работи, сега ќе се потсетам заедно со тебе. Околу 6 беше пред вратата. Таму ја чекав девојката. Ја поминаа реката и заедно влегоа во вечерната земја. Девојката тивко одеше однапред. Кога исчезна звукот од водата, шумата потполно замолчи. Му се допадна да шета по шумата тивко и без никакви мисли, следејќи ги стапките на девојката. Беше ослободен од сите мисли и чувства. Со чукање на срцето тој слушаше гласна, непрестанна музика меѓу вдишувањата. Ке направам се за да бидеш во твоја куќа кога ќе се разбудиш, тетка Алија. Јас ви наштетив, ама правам се за да ја исправам мојата грешка. Појраз? Што бараш ти во куќата на Појраз? И прочитав книга на тетка Алија. И прочита книга. На тетка Алија и треба инфузија, а не книга. И тоа е лага, го знаеш тоа? Луѓето во кома ништо не слушаат, за жал. Не сакам да верувам во тоа. Со лесно. Се гледаме, тетка Алија. Бога ми, копнеам по таксистите од Истанбул. Такси службата Садик ви е на располагање, господине. Што е ова, бе? Ова е М еколошко, М комфорно такси. Да ви дадам и визит карта, господине. Одлично! Браво, буцкаст човеку. Дај ми обравче. Земи. Нека остане кај вас, господине. Кога ќе ви треба, слободно јавете се. Ау, ти благодарам. Нема на што. Вози, дали ти е вклучен таксиметарот? Го вклучив. Одлично. Тогаш вози, капетане, вози. Остави го, Илул, тој губи. Така е, ако се откаже на почетокот, пушти го да си оди. Јонака не сум во состојба да им објаснувам на гостите. Не грижи се, јас ке средам се, ке кажам дека веридбата се откажува, а тие ке вдишат малку чист воздух и ке си заминат. Ејлул! Љубов, те молам, прости ми, срце моје. Љубов моја, многу се извинувам. 1000 пати, милион пати се извинувам, многу се извинувам. Сакана моја, бе, смислата на мојот живот. Многу те сакам. Многу ме навреди. Нема да се повтори, ти ветувам, нема да се повтори веќе. Ајде, наспај се. Ајде, бакалина Муртена, ќе дојдеш на нашата веридба. Значи ќе има веридба? Ке има. Ке има, ако му дадеш уште една прилика на твојот глупав сакан. Ејлул, љубов моја, многу те сакам. Ке ми дадеш ли уште една прилика, те молам? Да. Да. Леле, глупав Супер. Глупча еден. Чекај, не го вади, немој, нека остане, ситуацијата се смени во ред. Појраз.
Ти се верува? Елул и Адар се смирија. Елу се спремаше да се качи на јахтата, Адар дојде и се извини. Добро. Ти не се изненади? Да не знаеше? Адар прво дојде кај тебе, нели? Зошто не ми кажа? Зошто не ме извести? Синоќа се сретнавме. Ме лажеш. Ти отиде и го најде Адар во пансионот и разговараше со него, така е, нели? Не ми се верува. Ти со твоето камено срце ги соедини нив, навистина не ми се верува. Јас ништо не направив. Само му кажав неколку зборови и толку. Твоите неколку зборови вределе колку цел свет. Ти кажи и на другарка ти да не го нервира веќе детето. Понекогаш треба да се зборува, за да бидеш разбран. Ѓорке, операцијата продолжува.